се слушаме со сите и дека сите се веќе вклучени. Денеска ќе бидам дел од едно пропредавање насловено со новинарски техники до појасна слика и истражувачкото новинарство против лажните вести. Јас доаѓам од една релативно понова, да кажем, организација, се вика Платформа за истражувачко новинарство и анализи, ПИНА. Значи, ПИНА е организација формирана од млади новинари, ентузијасти, професионалци, пред прилика година и половина, која што се залага за промоција и зајакнување на истражувачкото новинарство. Тука имаме, да, некој жалби дека нешто не се слуша, се надевам дека техничкиот персонал ќе го среди ова, за да може сите да слушаат. Се надевам дека останатите учесници слушаат. Еве, да, има некои кои што се слуша. Значи, ПИНА е една млада организација. Ние се залагаме за зајакнување на професионалноста на новинарите во земјата и воопшто на медиумите. Исто така се залагаме и ете, случајно се погодивме да повеќето во организацијата сме жени новинарки, па спонтанно сватихме дека сакаме исто така и да ја подобриме ситуацијата и со жените новинарки во медиумите, бидејќи состојбата не е воопшто на завидно ниво. Исто така имаме веб страница, тоа е PINA.mk, и која ние сакаме да прирасне во еден медиум, каде една медиумска платформа, каде што нашите читатели ќе може да најдат квалитетни професионални истражувачки истории, анализи, како и поважни вести, мислења и така натака за значајните теми кои што ги засегаат граѓаните. ПИНА, како еден од главните продукти, лани, го лансираше за прв пат во земјава Истражувачкиот филмски фестивал Скопје. Тоа е неколку дневен настан, кој лани прв пат се одржа овде. Мислам дека, од информацијата што ги имам, мислам дека и во регионот. Значи, се работи за еден настан целосно посветен на истражувачкото новинарство, на состојбите во медиумите. Тоа е поделен во два сегменти. Значи, содржи бројни дебати, дискусии, говорници, работилници и филмови кои што се фокусираат на разни актуелни теми од областа на медиумите. Најчесто носиме гости и од странство, меѓутоа секако и домашни гости, кои што разговараат на разни теми кои што ги засегаат и медиумите и новинарите, но и пошироко нормално и јавност. Зошто еден мал вовет, нели, за она што го работиме, но и секако е поврзано и со темата, со медиумската писменост, со лажните вести. Годинава по втор пат го имавме фестивалот, истражувачкиот филмски фестивал, се одржа прилично брзо, прилично скоро, 25 до 27 октомври во Кинокултура. И годинава нашето мото на фестивалот, главната порака која што сакавме да испратиме, беше вистина, лаги и лајкови, каде што имавме, значи, годинава имавме првни гости од светски медиуми, од платформи кои што се занимаваат со истражувачко новинарство и сите ги споделија своите искуства и филмови на второто издание на фестивалот. Имавме тридневна фестивалска програма, таа вклучуваше прикажување на документарни филмови, работилници, разни дискусии, имавме гости од прилично реномирани, да кажам, компании, медиуми, организации, само ќе спомнам дел од нив, имавме представници на Google News Lab, BuzzFeed, La Republica, Welt, Panorama, од регионот Лупига и доста други значени медиуми во светот на истражувачкото новинарство. Годинава сметаме дека беше прилично полн погодок на некој начин темата и пораката која што испратихме, бидејќи се одржа фестивалот во едно време значено за, да кажам, за промислување
и разгледување на тоа што е лага, што е вистина. Особено кога сега социјалните мрежи се преокупираат значаен дел од нашето време, таму го поминуваме, таму се информираме, таму се забавуваме, на овие платформи дискутираме, дознаваме илјадници информации кои што секако може и прилично влијаат на нашите животи и за тоа, на тоа како го организираме, како го организираме нашиот живот, влијаат и на одлуките кои што ги носиме, влијаат приватно, јавно, често пати и политички, влијаат на тоа дали ќе гласаме, дали критички ќе обсервираме, ќе го обсервираме секојдневието, работата на институциите, дали ќе ги бараме нашите права, дали ќе учествуваме во процесот на носење одлуки или ќе го одбиеме тоа на локално, на државно ниво и така натака. Со оглед на постоењето на бројни дезинформации во онлайн светот, и покрај тоа што, еве да кажам, дигиталниот живот нуди многу повеќе можности за информирање од било кога претходно во историјата, сепак истовремено е интересно и доста иронично на некој начин што во едно вакво време сепак станува се потешко да се дојде до вистината, значи во тоа море од информации. Станува на вистина предизвик да се најде што е она што е вистинито, што е она што е точно проверено и така натака. Затоа и се одлучивме токму за оваа тема годинава и мислам дека фестивалот и преку посетеноста и публиката, интересот во јавноста покажа на вистина дека граѓаните се интересираат за овие теми, дека има доста нејасни работи, меѓутоа дека имаат и одредено познавање и навистина сакаат да бидат вклучени во овие дискусии кои што не треба да бидат оставени само на медиумите и само на новинарите, туку навистина ги засегаат сите. И сега би преминала на одредени препораки, да кажам, типс како да се тоа сигурно сите ги интересира, нели како да се препознаат лажни вести на интернет. Го спомена фестивалот годинава ни беше таа го отвори како гостинка Джени Литвиненко од BuzzFeed News, таа е новинарка и факт чекер во BuzzFeed и буквално го поминува денот ловејќи лажни информации на интернет, дезинформации и особено на социјалните мрежи во, да кажам, во САД, во Канада. И интересно е, нели, нејзиниот прв совет кога ја прашав што според тебе, нели, како кој би бил прв совет како на луѓето да им кажеш што е лажна вест, како да препознаат. Прилично едноставно таа рече, едноставно изгуглајте. Значи прв дефинитивно прв совет како да проверите нешто дали е точно, дали е вистинито е најпрвин да пред да го споделите секако и пред да поверувате, особено ако пак ви крива веја, ако ви личи чудно, значи најпрвин да го изгуглате. Откако ќе го изгуглате, доколку не најдете, значи ниту еден поголем и кредибилен медиум кој што нема објавено ништо за она кое што го читате, постои веројатност дека тоа што го читате не е точно. Ова е особено е веројатно доколку веб адресата од каде што ја читате информацијата, објавата, веста е чудна, значи доколку е целосно анонимна или пак е само направено за да изгледа, да личи професионално, меѓутоа не изгледа докрај професионално, а всушност и всушност не е некој познат и релевантен медиум. Често ова со англискиот јазик многу често се случува, че може да се подметне, да кажам, некоја адреса за да делува кредибилно, на пример
сум сретнала доста пати во имињата на веб адресите, во имињата на медиумите, често знае да стои, например, Вашингтон, нешто. И сега, нели, тоа треба да имитира некаква кредибилност кај медиуми, например, Вашингтон Пост, секако еден од најпознатите американски медиуми, сега ова не е Вашингтон Пост, некој е друго, Вашингтон US, не знам, или usa.news.com, нешто значи некоја имитација која што треба да ве наведе дека нели да ве асоцира на некој познат кредибилен медиум, но всушност не е тоа, на тоа може лесно да се провери секако на Google. Исто така она што мислам дека е корисно секогаш јас го правам тоа е исто тоа, доколку ми делува чудно некоја вест, на самиот сајт излезете од неа, отидете на главната страна на сајтот, видете ги, споредете ги останатите објави. Ако таа вест која што сте отвориле ви изгледа чудно, отидете на нивниот хомпејдж и видите дека и таму има уште 3-4-5 такви чудни вести за кои што ви делуваат доста неверојатно. Прилично е то, и тоа веќе е показател дека може би се работи, не знам, може и за сатиричен сајт да се работи, не само нели за лажни вести, туку за некој типот на онион, а некој може едноставно да е не, значи, тотално лажен сајт. Но доста важно е секако и да се оди во делот, нели, она што ние го викаме за нас или импресум, или нели, кај американците на англиското говорно подрече about, значи добро е да се пред додека се чита, откако ќе се прочита веста, да се погледне во импресумот на сајтот, да се види кој е тој сајт, од каде доаѓа, дали е со некоја идеолошка позадина, значи има често пати тие можеби не се лажни вести, меѓутоа добро е да знаете за вас од која идеолошка позиција доаѓа одреден медиум. Например, во Америка постојат доста конзервативни медиуми. Значи, постојат, да, гледам дека има и прашања веќе, добро, ќе се вклучам само да докажам. Значи, има конзервативни медиуми, или outright, да речеме, кои што пласираат позиции од, односто пласираат објави медиуми, вести од една нивна идеолошка, да кажам, нели, од една идеолошка позадина, и тоа е добро за читателот да го знае. Тоа не значи дека тие, мислам, тотално треба да се, нели, да се одбие, дали се левичарски или десничарски, значи, меѓутоа читателот треба да знае од која позиција, дали тоа се работи за независен медиум, може би е партиски медиум, и така натака. Исто така, доколку нешто е бомбастично, значи доколку нешто еве да кажеме преполно со емоции, кога ќе видите некоја на социјалните мрежи некоја вест, наместо со проверени и вистинити факти, а си уште никој, значи како што спомена претходно, си уште ниту еден медиум нема објавено ништо за тоа, кредибилен, секако можна е да е неточно. Еве тука има едно прашање од Теодора Бошкова, според вас, кои се најрелевантните медиуми, кои се местата каде се информирате секојдневно? Па сега малку е неблагодарно да кажувам, нели, како за колегите сега кои се најрелевантни медиуми, можам да кажам каде работам, со кои медиуми соработувам. Значи, освен што сум дел од ПИНА, работам и во Макфакс, тоа е, нели, сигурно знаете, новинската, приватната новинска агенција. Макфакс е еден од, па мислам дека, ритките медиуми кои што има и во моментов и тим за истражувачко новинарство, има тим за факт-чекинг, освен нели, дневното, секако, дневното новинарство кое што, на кое што работи секојдневно. Исто така сум дописник и за Deutsche Welle, така што има секако има уште доста медиуми кои што се релевантни, кои што ги читам постојано и секојдневно, и кои што имаат квалитетни значи истражувачки истории и информации, вести, анализи и така натака. И искрено јас ги читам речиси сите медиуми. Значи ги читам за да, бидејќи за мене се интересни секако како феномен. Ги читам дури и понекогаш и лагите, затоа што тоа го анализирам, нели, тоа го ме интересира како
како тоа се шири, како е направено, нели кој го создал, мислам ме интересира како комуникацијски феномен, така што некогаш дури секако ако ги нели ако ги препознавате, значи добро е да се прочитаат и такви лоши примери да кажам, за да за да можете да споредите со оние па по тоа кои што се добри. Секако ќе за ова прашање малку подоцна имам и конкретни примери каде со лажни вести и домашни и странски, така што ќе се навратам повторно и за тоа. Сега да продолжам во аспект на тоа како уште некои препораки за тоа како да препознаете одредена лажна вест. Значи, доколку се сомневате дека е нешто лажно, нели исто така освен што гуглате као насловот, изгуглете и дел од самите тврдења во веста. Значи, побарете ги во таа вест и таа објава, сигурно треба да има некакви нели тврдења, некакви извори, некакви, ако воопшто има извори, да објасни врз основа на што го темели она што го тврди. Така што побарете ги исто така и оригиналните извори кои што се цитирани во веста. Дали воопшто веста цитира некакви извори? Ако не цитира некакви извори, тогаш тоа веднаш е проблематично, тоа значи дека може да се работи за тотално непроверена информација. Ако не цитира извори, прави високо емотивни тврдења, има многу нели емоции, нема проверени факти, не цитира документи, закони, било какви докази, а нема никаде на Google. Сајтот е чуден, има лош дизајн, значи изгледа прилично непрофесионално и ви е непознат. URL-то е чудно, значи веб-страницата е чудна, шири насилство или чудни неверојатни тврдења, негативни емоции, многу е веројатно дека се работи за лажна вест. Исто така, баш сега го споменавме, да не заборавам, прилично е важно да се провери секогаш датумот на веста. Значи, секогаш кога ќе отворите, тоа ми е, мислам дека најпрво го отварам. Значи, кога ќе отварам било што, најпрво го гледам датумот. Може да се створи, навистина, голема забуна со вистинска вест. Доколку таа вест е објавена, значи, не знам, во 2015, а вие читате во 2018. Значи, не е... многу е важно, многу е важен контекстот и големи забуни може да предизвика кај читателите нешто што е представено како ново случување, а всушност не е. Јас искрено и го барам и авторот на веста, за мене исто така е важно, ги знам луѓето генерално на сцената медиумска кај нас, а често пати тоа го барам и во странство. Никогаш дури во странство и го гуглам самиот автор на веста и мислам дека тоа е исто прилично користо. Изгуглувајте си го авторот на веста, нели, новинарите се јавни личности, би требало да се залагаат за транспарентност, доколку имаат сработено нешто претходно, треба да излезе на Google, значи треба да ги има да има нивната работа на Google, доколку не најдете баш ништо за авторот сработено претходно, тоа исто може не секогаш, но може да биде некаков red flag. Сега би посочила неколку примери на лажни вести. Еве имам неколку од странство, само да видам дали има некои прашања. Инаку може да се вклучите во секое време со прашање, да не биде дека само јас зборам. Значи, еве ќе почекам дали некој има некакво прашање, освен Теодора, може слободно да се вклучите, да ми поставите прашање, па после тоа да продолжиме со примерите. Иако нема... Добро, нема сега. Сега, окей. Значи, сега ќе го споделам мојот екран, за да ги видите дел од примерите. Сега нема сите да ги гледаме, пошто се доста, во најдетали, меѓутоа после можете и вие да си ги најдете на Google. Ке пуштам сега едно видео. Интересно баш сега сработено, јас помнав Джейн Литвиненко беше кај нас на фестивалот. Значи тие имаат
постојан факт-чекинг, особено сега има нели избори во Америка, знаете, сигурно сте следале, и правеа факт-чекинг за лажните вести кои се шират во моментот во Америка во нивното предизборие. И е едно кратко видео за околу тоа. Еве, овде може да го погледнете, ова е објавено на факт-чекинг. Јас овие секако можам да ви ги пратам, кога ќе завршиме, ќе ви ги испратам сите примери. Ова се гледа, тие... значи, исто интересно да се забележи дека кај лажните вести не само значи не само што може да се шират и преку информации, туку може да се шират и преку слики, и преку видеа. Тоа секако исто може да биде многу моќен медиум, некогаш дури помоќен за во време на социјални мрежи, сега кога видеата се се повеќе се наметнуваат на Facebook. Ева овде некој е лажно видео за некој гласач и кое што било пласирано на Твитер. Секако теориите на заговор за Джордж Сорос секаде се актуелни во многу земји, не само во нашите. Басфит се еден од тие медиум кои што имаат тим буквално кој што работи на целосно на факт-чекинг, значи целосно прави анализи, цели анализи од лажните вести кои што ќе ги забележат. Ова е она што го споменав во пресрет на изборите кои што сега ги има. И ова е практично еден дополог, подолга сторија од она од видеото кое што го туку што го погледнавме, тука може да ги погледнете сите вести кои што на кои што тие лажни вести на кои што тие работеле и одат факт по факт нели буквално ги разобличуваат еден по еден со докази што и каде е лажно, од секако веќе ви ги пуштам. Од после овде еве некоја лажна вест за шунка која што наводно не знам, еве, полна со кофеин, не знам, меѓу тоа е дебункирано дека всушност се работи за едно една монтажа. Овде ова е лажна вест околу бегалците, која што исто така на која што исто така работеле тие, тука се вклучил и председателот на САД во ширење на една ваква дезинформација и тие понатаму анализираат, генерализираат сите неточни аспекти од ова. Само да се вратиме сега назад во добро. Сега еве стигнале во меѓувреме повеќе прашања, таман да ги цитираме. Има уште доста примери, меѓутоа ќе продолжиме со примерите и потоа. Има сите ќе ви ги испратам по завршувањето на презентацијата. Видиме какви прашања стигнале во меѓувреме. Хамди, Хью, дали релевантните медиуми се имуни на лажни вести?
Па сега, дали си имуни? Сите, тоа и подосно сакав да го продискутираме, че сите медиуми може да објават некаква дезинформација, сите медиуми може да направат грешка. Релевантните медиуми не може туку така да објават лажна вест. Тие може да сгрешат, нели, секој кој што работи греши, може да објават некогаш непроверена до крај информација, може да направат грешка од икс причини кои што не се злонамерни, туку едноставно може, например, возможно е, нели, новинарството функционира со избори. Некогаш не можете да се повикате само на документи, туку некогаш нели, се повикувате на живи луѓе кои што веќе ви кажат што и како се случува и каде се случува. Тие исто така луѓе може да имаат погрешна информација. И всушност тие може би не намерно, некогаш и намерно, но може би не намерно да ви изложат новинарот или да погрешно да го информираат и новинарот да објави нешто кое што е неточно. Но во секој случај релевантни медиуми и професионални медиуми ја признаваат грешката, ја објавуваат информацијата до крај, ја објавуваат и вистинитата таа информација, дали или демант или реакција и така натака, или ја продолжуваат приказната, ја признаваат грешката и тоа е тоа, продолжуваат понатаму. Така што има голема разлика меѓу, мислам дека тука се меша доста кај нас сега, бидејќи е прилично актуелен терминот, и мислам дека има се меша она што е дезинформација и лажна вест. Ќе се осврнам повеќе на тоа, и да видиме и друго прашање. Велимир, дали е вистина дека нашите хакери од ВДС играле улога во претседателската кампања на Трамп? Па, дали е вистина? Мислам, тие и самите дел од нив излегоа и говореа за тоа. Значи, ние на лани на фестивалот имавме дечко од Велес кој што учествувал во правење на лажни вести. Тој самиот збореше, не сакаше пред камера, нели, настанот не се снимаше, меѓутоа тоа беше јавен настан на Истражувачкиот филмски фестивал Скопје. И баш беше посветена дебата на лажните вести, и тој самиот раскажуваше, нели, ја раскажуваше нивната улога и како се работело на тој процес. Според него генерално тоа е, нели, поради профит, ништо, тој тврди дека нема ништо идеолошко, туку едноставно тие лажни вести конкретно за Трамп најмногу се кликале и носеле најмногу пари за тоа работеле на тоа. Така што сигурно имало некаква улога, не знам, се ова е моје мислење, не знам, никој не може да каже колкава. Мислам дека дебатите се тоа, ongoing се дебатите, да кажам, во целиот свет, за тоа колкава е на вистина улогата. На моменти може да делува и претерано. Сега дека баш, нели, тие, луѓето од овие младиве, луѓе од Велес стигува да не Трамп на власт, тоа е малку навистина претирано, но истовремено не треба се подценува влијанието кое што може да го имале овие дезинформации, сигурно имале некакво влијание. Меѓутоа колкаво било тоа процентуално и така натака, мислам дека сега се открива веќе и други стратегии кои што имале врска со победата на Трамп во САД, кои што од кои лажните вести се само една, да речам, алка во мозаико. Значи, нели, сите знаете и за скандалот со Кембридж аналитика, може да побарат, има и доста филмови околу тоа, баш Ал Джазира има еден доста добар документарен филм за улогата на Кембридж аналитика и скандалот со Фейсбук во победата на Трамп. И секако, значи, лажните вести се само дел од таа цела слика. Сигурно дека имало некаква сигурно дека имало некакво влијание. Бидејќи еве Александра, бидејќи имаш работно искуство во Deutsche Welle, кои се процедурите за проверка на информација пред да биде пласирана? Да, добро, тоа ќе Александра, еве ќе тоа ќе се навратам малку подоцна, ќе го одговорам, само бидејќи би сакала да споменам уште еден пример за лажна вест, да не биде само штуро од со странски примери. Од домашната сцена,
Ние на домашната сина имаме доста проблеми секако со подолги години со лажните вести, но може би уште поголем проблем мислам дека имаме со дезинформациите, со непроверените информации и со грешните вести. Исто така, важно да се спомене, најголем проблем може би имаме со лаги, буквални лаги, со спинови, со пропаганда која што се пласира од страна на политичари и на партии, на разни центри на моки, така натака. Но постои разлика меѓу двете. Постои разлика меѓу нели лажна вест која од непроверена информација и лаги кои што или спинови кои што се шират намерно со агенда од одредени центри на моки. Ние еве може еден пример кој што имам многу примери на домашна сцена, но немаме нормално толку време, овој секако исто ќе ви го пуштам. Се работи за една вест објавена лажна вест објавена на Курир, порталот Курир, која што неодамна беше, мислам дека има нешто пред 2 месеци. Сега ќе ја пуштам да видите повторно, ќе го споделам екранот. Само да видам, извинете. Да, повторно. Значи, еве лажната вест, веќе ја нема лажната вест на Курир, бидејќи е избришана, но еве стои од портал кој што ја пренел, некој портал markukulele.mk, кој што ја преземал од Курир и ја пренел, и се работи значи за една вест прилично, да кажам, кој што реков и претходно, со високи емоции, значи се обидува да исплаши, страшило и така натака, каде што се пласира дека нема ни 2 месеци ова, значи така нешто брзо. Месеци и пол, 2 возила од Косово полни со оружје влегле во Македонија, МВР знае, но сепак молчи. И сега тука 3 реченици, може да се ги разгледате, дека во петокот 2 возила со косовски полни со оружје, автоматски пушки, сурдаја ја преминали границата, секако ова лудира дека нели готов, дека треба да не исплаши, дека нешто се случува, дека не знам, нели нешто страшно се подготвува. Неофицијални извори, секако не цитираат извори, на лице место еве тука цитираат некаква изјава, но нели не од некои очевидци. Кратко потоа, значи веста беше демантирана од МВР, дека целосно невистинита, дека настанот воопшто не се случил, тие барале демант, барале повлекување на текстот и така натака, и едноставно баш онака на македонски начин, што се прави, ништо, само оденашка веста ја снимува, се брише, веќе не постои, насловот си постои, нормално на Google ако отидете, веќе мислам може да ја најдете, да го најдете и сега, меѓутоа веста веќе не постои и е избришана. Само сега пак да се вратам назад. Извинете. Ова е секако би требало да се размисли, може да размислите за тоа какви се последици може да предизвика нели една ваква неточна информација, и без никаква одговорност генерално вакви работи доста, мислам, секојдневие се во кај нас во медиумите, за жал. Сигурно, еве, ова е еден пример како може една ваква вест да предизвика, навистина може да има последици по многу аспекти на општеството, така што за жал тоа е секојдневие кај нас. И нема, често пати завршува и без некакво сносење, некој посебно сносење на одговорност.
на медиумот или порталот. Но што е, што е разликата при кога го начнав тоа, значи во однос на лажните вести и дезинформациите. Значи најчесто лажните вести, како што гледаме од примерите, се целосно измислени и непостоечки ситуации. Значи често пати дури се врзани со теории на заговор. Значи се случило нешто сосема неверојатно и излегува дека мислам тоа веднаш би мирисал дека просто дека е теорија на заговор. А вторите дезинформациите во Македонија се речиси секојдневие и често пати може да содржат она што е според мене уште пострашно, што може да содржат и точни информации, но дел од информациите да бидат во нив лажни и со тоа главната порака која што се испраќа преку објавата всушност не е вистинива. Понекогаш медиумите може да објават, како што и претходно кажавме, дезинформации поради грешки, но тоа се препознава кај оние медиуми кои кога ќе сгрешат, се извинуваат и можна е да објават. Како што и прашавте, значи дали се имуни? Не, не се имуни. Можна е да објават непроверена информација и таа да излезе погрешна. Се прават грешки, но оно што мислам дека читателите знаат да го ценат и тоа, да, значи да кога ќе видат дека некој медиум ќе се повлече, ќе се извини, ќе објави демант. Мислам дека тоа дури секако не се случува секојдневно, нели? Но ако медиум, мислам дека граѓаните знаат да препознаат кога некој медиум или новинар едноставно направил грешка и тоа е тоа. И јас сум направила грешки. Сите новинари прават грешки и ништо, преземате одговорност за она што сте го напишале и се обидувате следниот пат да бидете подобри, да не ги повторите грешките. Сега и доаѓам до прашањето на Александра. Во однос на тоа кои се процедурите нели да се прави проверка, како една вест станува вест, сторија, медиумски продукт. Значи, ова е, еве да кажам, се едни основи за тоа како нели како нешто станува вест. Новинарството почнува и завршува секако со веста. Веста е основата на сите облици на новинарството. Значи, без разлика за кој жанр станува збор, дали по тоа ќе се развие во истражувачко новинарство, во анализа, во репортажа, значи во известување од настани и така натака, секогаш јавноста сака да прочита најпрво што е ново во текстот, секако многу важно, и прилогот и што е вест. Во денешно време, знаете, онлайн светот нуди безброј информации, но за многу новинари вестите и информациите се ногиат се уште и на терен. Кога ќе излеземе, освен онлайн и кога ќе излеземе надвор, средината не бомбардира со доста информации, но дали сите тие представуваат вест? Значи, не сите информации представуваат некаква вест. Дали секоја сообраќајка на улица е вест? За жал, може би во порталиве сега станала некако објава, меѓутоа не е секоја. Значи, ако две коли се удрат со ретровизорите, не е вест. Меѓутоа, за жал, ако има несреќа во која што ќе загинат неколку луѓе, за жал, тоа станува вест. Еден од наједноставните начини за да се препознае дали нешто може да стане вест е за да се запрашаме, например, кој е јавниот интерес за една информација. Например, тоа е секогаш јас често поаѓам од тоа, секој аспект од работата на јавните функционери, на власта, на институциите, кои што се одговорни за трошењето на парите на граѓаните, на јавниот буџет, секогаш е од посебен интерес на јавност. Значи, се околу нивното работење, речи се, значи е навистина од интерес за јавноста. Особено ако има сомнежи за злоупотреба. Информациите секако треба да исполнат одредени критериуми за да станат објавена вест. Треба дел од тие критериуми се секако го споменавме да биде нешто ново, да има новост, да има влијание некакво во нашето општество, да има значи да не биде тоа. Да, добро, може да бидат вестите и за секако дека има вести и за странство и така натака, меѓутоа што поблиску е до нас веста, што поблиску е нели Скопје, Македонија, регионот,
толку поголем интерес има. Значи да, секако конфликтот често пати една од најчитаните нели вести се онаму каде што има конфликт, онаму каде што има нешто кое што нели две три страни кои што имаат некаква расправа и така натака. Значи на пример да еве тука само ми кажува технички извината дека вебинарот ќе заврши околу 1 часот, така што доколку имате некакви прашања, слободно поставувајте ги сега, за да знам, за да ги одговорам, нели да не останат некои прашања неодговорени. Така што ве молам, вие, јас си зборам, вие слободно поставувајте прашања доколку имате било какви прашања. Значи, да продолжам, и исто така, нели, важно е да биде веста, нели, информацијата атрактивна. Дали има некакви пишани правила, секако, значи за да нешто се стане вест, значи едно од најпознатите правила, мислам основата на пишувањето е да се исполнат 5Ws, се викаат, понекогаш плюс how. 5Ws, значи познатото правило е who, what, where, when, why. Некои го додаваат и how. Секако одговорите на овие прашања се основата на една вест, значи насловот, лидот и така натака, тизерот, воведот во веста се всушност комбинација на одговорите на овие прашања. Веста секогаш се пишува не како другите литературни форми, не се пишува со да кажем со класичен вовед денеска или дојде тој и тој, туку се пишува со она што е најважно, она што е најударно и она што е најбитно, значи превртена пирамида, обратно се пишува, за разлика од други литературни форми. Но веста е основата, значи следното ниво се како е правењето на истражувачки истории, анализи, репортажи. Истражувачкото новинарство е всушност еден чекор, голем чекор напред, одење подлабоко од обичното следење во дневното новинарство, значи од обичното пренесување на информации. За разлика од дневното информирање кое што патеме многу важно, значи дневното известување и дневното новинарство се едни од најтешките. Не дека ова е демек побитно или по не знам, потешко или подобро или по, туку едноставно е само друг жанр. Дневното новинарство исто така е едно од нели основата и најважните за општеството, за секојдневието на граѓаните. Но за разлика од дневното известување во истражувачко новинарство, новинарите трагаат по позадината на некоја навидум секојдневна информација, на нешто што е веќе објавено, кринало можеби веќе ве некого, меѓутоа никој не навлегол подлабоко за тоа, за оно што се случило. Е тука доаѓаат истражувачките новинари и се обидуваат да трагаат во позадина, да побараат дополнителни документи од институциите, од други места, од други извори, некогаш од свиркачи во институциите, кои што се навистина важни за истражувачкото новинарство, тие се едни од најважните извори, кои што нели ќе пријават некоја злоупотреба во одредена институција. Се анализираат закони, скриени траги, се консултираат бројни извори, значи за една сторија не може да се консултира, не може со еден-два извори, туку една квалитетна истражувачка сторија треба, значи некогаш десетина над 10 извори да се консултираат, за на крајот да се дојде до некои нови факти, нови трендови, нови злоупотреби. Можни злоупотреби нели во кои што се случиле. Истражувачкото новинарство представува на некој начин еве да кажам некаков врв. Представува некаков нели голем чекор напред поради тоа што ги поместува границите, значи овој жанр е вечен контролор на власта, значи не пренесува само овој рече, овој не рече, туку навистина ги држи функционирите, представниците на граѓаните во институциите на штрек, секако во име на јавноста и на јавниот интерес. Постојат серија техники и правила за тоа како се работи истражувачко новинарство, но за овој вид на жанр би биле нели да навлеземе како тоа се работи
јас споменав, нели, дел од меѓутоа за за тоа би ни биле потребни повеќе од неколку дена секако. Но може да споменам се уште не гледам некои прашања. Да, уште еднаш да ве потсетам да доколку имате прашања слободно да пишете во чатот. Значи, може да споменам како се употребува истражувачкото новинарство во борбата со со лажните вести. Тоа може да се направи на повеќе начини. Првиот е едноставно треба да постои. Значи, доброто новинарство и истражувачкото новинарство наметнуваат еден вид стандарди во општеството и едуцираат публиката постојано преку преку работата на новинарите, преку сториите кои што се класираат, и едуцираат публиката за тоа треба како треба да изгледа една квалитетна, една кредибилна и една проверена сторија. Со тек на време секако граѓаните го препознаваат, тоа ги препознаваат тие новинари и медиуми, и тоа прави значајно влијание и публиката почнува самата да препознава и недостатоци, и лажни вести или информации, кај другите објави и истории, со што станува, самата станува медиумски свесна, медиумски писмена. И мислам дека, искрено, сега добро, ова е секако субјективно некоја моја гледиште, меѓутоа, мислам дека дел од публиката, особено во последниот период, со оглед на некакво градење на критичко јадро, критичко, значи граѓани кои размислуваат доста критички, мислам дека веќе е доста едуцирана во таа смисла и некогаш многу брзо ги забележува тие дел од публиката. Не можам да кажам, дел од публиката, навистина мислам особено на интернет, мислам дека брзо ги препознава одредени манипулации или бара едноставно самата бара поголеми докази за нешто за да се увери дека е така, бара се проверува свои нели ги проверува изворите кои се наведени, сака да отиде да кликне да види самата до некој документ да провери и така натака. Друг начин секако за истражувачкото новинарство и квалитетното новинарство, професионалното новинарство е буквално директно да се конфронтира со лажните вести, со дезинформациите, со спиновите, со пропагандата и инстантно да се обиде преку сличните техники кои што ги користи за други истории, да се обиде да ја разобличи. Да не заборавиме да споменеме дека ова е прилично важно, а тоа е дека во нашата земја често имаме проблеми со намерни дезинформации, со спинови, со пропаганда од луѓето кои што се од позиција на моќ, функционери на власт, во партии и така натака. И тука доаѓа до израз важноста на истражувачкото новинарство, кое преку проверка на факти може да докаже дали изјавите или тврдењата на одредени луѓе на функции се точни или пак имаат за цел да ја замајуваат јавноста. Имаме тука прашање сега, Хамди, дали истражувачкото новинарство може да обстои без криени камери и колку е етично креирањето на сцени на корупција за да се постигне некоја поголема цел? Па ова е многу добро прашање, Хамди. Ова е една, да кажам, етичка дебата, која ќе постои веројатно вечно, некој има различни гледишта околу тоа, но значи во истражувачкото новинарство, доколку се работи, нели нормално, не во сите ситуации, меѓутоа доколку се работи за повисок јавен интерес, доколку се работи за сериозни сомневања за корупција, криминал, не знам, или уште и нешто поопасно од тоа, иако делува делува наведено неетички, едноставно новинарите дозволено име да употребат еден таков метод на скриена камера, доколку сметаат дека не може да нема друг начин на кој што може да докажат одредена злоупотреба. Значи сакаат некого да, бидејќи невозможно е да фатите некој кој што ќе признае криминал, ако знае, нели, дека го снима, тоа често не се случува. Мислам имаше
Еве примерот со прииска го спомнав Кембриџ аналитика. Во Кембриџ аналитика новинарите на Channel 4 News употребија скриена камера за да фатат да го фатат собственикот каде што тој практично не знае дека го снимаат и така признава, така и го базираа целиот случај, така и нели тоа беше едно од најцврстите докази во истражувачката студија каде што тој признава дека користел методи на убедување на одредени политички кандидати кои што биле контра неговите клиенти, кои што се биле тотално нелегални, нели, па дури се споменуваше таму и проституција и така натака, значи, со кои што тој ги на некој начин правил уцени и така натака. Така што тие, значи, имаше нели такав метод употребен на новинарите кои секако не мислам не најдена осуда од никого за тоа што отвори еден огромен скандал кој ја засега не само тамошната јавност туку целокупната светска јавност и тоа е тоа, значи да можеби за одреден дело од јавност, тоа делува нетички, но се работи за јавниот интерес и за откривање на криминал, откривање на злопотреба. Овде им, да, вториот дел, креирањето на сцени на корупција за да се постигне некоја поголема цел. Па сега зависи, зависи од од каква нели какви сцени, меѓутоа тоа е ако се однесува на undercover новинарство. Да, тоа е дефинитивно една од техниките кои што се користи во истражувачкото новинарство, да се креира некој лажен можеби идентитет, за да се влезе во некоја ситуација каде што сакате да дознаете повеќе за одредена дали компанија, дали институција и така натака, за да преку тој лажен идентитет откриете злоупотреби, да речем. Така што да, има различни ситуации, каде едноставно тоа е дозволено за да секако како е за на сметка на нели тоа се прави во име на јавниот интерес. Дали се еве има уште едно прашање? Теодора, дали се согласувате со тоа дека треба да постојат само либерални и самостојни медиуми? Дали на тој начин би се смениле погледите и заинтересираноста на публиката? Па сега само либерални. Да, ако мислите идеолошки, невозможно е да ограничиме, нели, треба да постои, нели, во една демократија, треба да постојат, да постои палета на различни медиуми. Мислам дека треба да постојат секакви медиуми. Значи, од лево, кон десно, до центар, до секакви независни целосно, секако. Мислам дека публиката е таа која што треба да има нели можност да избере на кои ќе им верува, кои ќе ги чита. Меѓутоа не би требало никој ден да треба да им ограничи и така натака. Она што треба да се ограничи е нели секако да се ограничи влијанието на оние кои што пласираат намерно пропаганда, намерно пласираат спинови, намерно пласираат лажни вести и дезинформации. Тоа најдобро може да го прави публиката преку игнорирање, преку маргинализирање, преку посочување или на лагите, секако и нормално, и самата новинарска фела, преку на некој начин конфронтирање со тие кои што го прават тоа и кои што се некогаш и ваквите луѓе лажно се представуваат за новинари, лажно се представуваат за медиуми. Значи, понекогаш постојат портали со само, не знам, само човек портал, кој што не пласира новинарство, туку пласира одредени објави кои наликуваат на нешто што се вести и што се новинарство. И сега луѓето потоа влечат заклучоци и од поради таквите медиуми ќе кажат еве ова се новинарите, ова се медиумите, но не е баш така. Значи новинарите не може според мене не е новинар или некој што не работи новинарство. Ако не работи новинарство, значи прилично едноставно, ако ги следи правилата за кои што ги разговаравме, дел од нив разговаравме претходно, секако дека тогаш тој медиум треба заслужува и да јавноста да го следи. Но дали би јас, дали треба да има некакви ограничувања? Не, мислам дека едноставно треба само да се посочи, да и се посочува постојано на публиката од фелата, од
нели, од новинарите и потата сама да одлучи на кого ќе верува. Дали имаме други прашања, само да видиме. За сега нема други прашања. Има доста примери исто така на факт чекинг. Ние имаме еве исто и може да го погледнете кога ќе завршиме. На Макфакс, например, имаме исто така дел за проверка на факти. Цела една посебна рубрика, каде што има најразлични анализи, после ќе ви пратам бројни примери за тоа. Има, мислам, накратко се земаат изјави на политичари, партии, најразлични тврдења и потоа со докази, често пати со видео, значи се прави посебно видео, каде што се проверува дали оно што го кажал некој е вистина, и со конкретни факти и контрадокази, буквално се опишува дека дали нешто е, нели, дали нешто е вистинито или не. Сега ќе ви ги испратам овие сите овие примери, има доста, да не навлегувам во сите. Наскоро мислам дека треба да привршуваме, ако не се лажам. Исто така би сакала само да споменам дека новинарите секако треба да следат и серија на етички значи правила, етички насоки. Ние имаме и кодекс на новинари, кој што е прилично голем. Исто така може и тој линк нели, да ви испратам на сите за да погледнете. Според што се водат новинарите, значи треба секако серија на етички правила. Секогаш мора да постои проверка, да има точност на информациите, да се биде крајно предпазлив кога се работи за правен, да едноставно да се биде предпазлив кон грешките, да се наведуваат изворите, потоа да се ветува. Секогаш анонимност на изворите, да се води сметка да не се пласираат искривени факти, да не се искривува секако содржината, не само на информациите, туку и на фотографиите, значи на видеата, да не се сецка нешто за да не одговара на нас онака како што ние сакаме да излезе, туку да се представи целата слика, да се представат сите страни во одредена приказна, да не се прават нели реконструкции, прикривање, да не се копира, да не се прави нели плагиат. Исто така да се не се генерализира, да не се дискриминира никако нели по ниту еден основ, раса, пол, возраст, вероисповед, етничка припадност, сексуална ориентација, хендикеп или физички изглед и така натака, социјален статус. Значи има доста препораки и правила кои што секако бил секој професионален новинар треба да ги следи. И тука мислам дека треба да прибешуваме веќе еве уште малку време доколку има некој уште некое прашање во однос на лажните вести, лажните информации или воопшто за работата во медиумите, може да ме праша, не знам, или нешто на мојата работа. Но секако доколку нема никакви прашања, оставам тука, јас сум и на Facebook и на сите социјални мрежи, така што може во секое време да ме контактирате и да поразговараме на овие теми, да ви испратам некои препораки и така натаму.